првпат преку јавен повик Општина Делчево ќе ги дели општинските пари на спортски клубови и здруженија и на граѓански организации од Делчево. Денеска во општината пред активните невладини организации во Делчево беше ставен на увид новиот правилник за условите, начинот и постапката за доделување на финансиска помош на спортски клубови и здруженија и здруженијата на граѓани и фондации. Претходно немаше повици во почетокот на годината. Ад хок барања стигаа до општината за доделување на финансиска поддршка, со тоа што се даваше предност на граѓанските организации кои што имаа обезбедено финансиска поддршка од друг донатор, со цел помош за учество во проекти. Забелешките за условите и критериумите на невладините организации ќе бидат доставени до општината. Ја поздравуваме денешната иницијатива на Општина Делчево да не свика денес на еден работен состанок во врска со донесувањето на правилникот за распределба на финансиските средства на невладините организации. Се надеваме дека ваквата практика за учество на невладиниот сектор во донесување на локални политики ќе продолжи и понатаму и ќе Овој начин на пристап кон соработката на локалната самоуправа и невладиниот сектор значи можност за идна квалитетна соработка која ќе биде во интерес пред се на граѓаните на општина Делчево, а задоволувајќи ги и општинските потреби како и интересите на невладиниот сектор. Во општинскиот буџет се предвидени 1,6 милиони денари. За првпат оваа година е поделен износот на средствата кои ќе се доделуваат на спортски клубови и здруженија и на здруженијата на граѓани и фондации. За спортските клубови се предвидени 900.000 денари, додека за граѓанските 700.000 денари.